18 година, да сте здрави и живи, мои драги прилепчани! Ме радува тоа што сите мои граѓани излегоа вечерва на градскиот площад да ја прославиме новата 2018 година. Затоа во оваа прилика сакам на сите граѓани од Прилеп да им честитам 2018 година, да им посакам пред се добро здравје, среќа, радост, педикет и се најубаво во новата година.